јавното предпријатие Скопје информира дека утре јавниот превоз ќе функционира по неделен возен ред, а жичерницата нема да работи. Дежурни од 7 до 14 часот ќе бидат билетарниците на транспортен центар и таа во Ѓорче Петров. Професорот Михаил Гаревски од Институтот за сеизмички отворени градби и климатски промени објави дека мостот Беласица во Скопје успешно ги издржал товарењата и дека е спремен да биде пуштен за сообраќај и за тешки товарни возила. Мостот беше опожарен пред една година, лани во мај, и целосно беше затворен за сообраќај по пожарот кој изби на топловонните цевки кои спроведуваат топлинска енергија. Како тест, беа поставени 6 камиони со вкупна тежина 208 тони, наредени еден до друг по средината на централниот распон на мостот. Од град Скопје изјавиа дека од резултатите ќе зависи дали мостот ќе биде пуштен целосно во употреба, односно сите 4 ленти. Во канцеларијата на Народниот правобранител утре од 7 до 19 часот на денот на одржувањето на првиот круг од председателските избори, граѓаните ќе можат да пријават каква било повреда на избирачкото право на бесплатната телефонска линија или лично во главната канцеларија во Скопје, што се наоѓа на улица Македонија број 19 во зградата спроти спомен куќата на мајка Тереза. Полициски службеници го лишили од слобода ученикот кој вчера претепа наставник и напад на ученици во основното училиште Димо Хаджидимов во Скопје. Министерството за внатрешни работи информираше дека во основното училиште на подрачјето на населба Влае во Скопје, полициски службеници го лишили од слобода ученикот поради тоа што околу 10 часот во училиштето, откако претходно скршил дел од инвентарот, физички нападнал негови соученици и двајца наставници, а го скршил и мобилниот телефон на едниот од наставниците. По целосно документирање на случајот ќе следува соодветен поднес. Во организација на град Скопје, Средното училиште на град Скопје Здравко Цветковски во МКЦ се реализираше завршната изложба на средношколските годишни проекти. Таму е Скопје, град мој убав лише, што ми раз утесни. Вечно ке